Сам какво, ако е? Това е одночила. Не, не, не. Тези е поголем колер. И ти одночила се, броя. Гледа ти мрежа, самите. Също едно има. Вие не, абе нема овакви у Везерово? Не, какво не? Какво нема, я ослич фати. Да, има, има, е, треска и еден бранцин удри. А, я го е, ма. 0605. 0605. Мартин! Ай, кана два троица ми помогаш. Дрежи, зато не му я. И травата му влезе. Значи, како ви презимето? Бузалковски, ова. Бузалковски. Да. Вие рекате млад рибар. Да, да, да. Како почнав? А почнав со ковидов, немаше да правам дома. Живеам овде близко до парку, Дебар Мало. И шетам со точек и го гледам другарби од детство. Пестолоци учевме. И со него го гледам и кај веќе ловиме риба, ајде, ми даде една трска. После си купив трска, па почна поред. И така. И сега веќе готово? Сега готово више, ова више. Осетив дека е здрав спорт, не разбираш. А, добро го именувате, интересно. Да, така, здрав спорт? Здрав, па не е. Или здрава рекреација, да, што да, ви рекли? Да, човек со обврски шо е. Така? И овде ми е опуштање, 2 сати дневно. Супер, функционирам. А инаку во која бранша, во која професија сте? Па ја работам со... у фирма за... за прехранбена индустрија, за емузи и бази за прехрана. Добро, но сепак активна работа. Да, да, да. И нема. Е, балансот е активен риболов. Да, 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 и таму. Или пасивен риболов. А вие гледам и практикувате активен риболов со трската во рака. А, не, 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 сега, сега прв пат дека сум на натпревар, ми се смеја другари, вика, знаеш, има некои изреки таму. Вика, морам да фатам ја некоја риба, ја. Значи имам едно друго столче кој ќе седнам и понека, едно рипче, едно рипче, Денис. Тука го наоѓате, да, некој да, баланс миру, помеѓу риболовот и вас. Да, а многу, порано многу послабо идев у парка, тука живеам. Малте не еднаш годиш, сега више, секој втор ден сум тука. Секој? Да, да. Секој втор ден. Значи, со риболовот и интернетот го... Да, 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 со риболовот, интернет, бев активен, може по 3-4 сати на интернет, сега може пола сат, само нај, најбитните вести ги прочитам и тоа ќе ми. А иначе, интернетот беше нешто, како што да ви кажам, тоа е кој некој вид болест. Та, малку повеќе повлекува. Да, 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 повлекува. Или, и луѓево не се свесни дека го губат. Се навлекува човек. Не, не, ама луѓево не се свесни дека го губат драгоцено време од животот на визуелно нешто. Разбираш, на визуелно. Е, дигитално, на, имагинарно, не, кое што да дава, а основната информација па, да даде. Па основна информација, ама они више претеруваат со тој Facebook и со тие све. Не го живеат животот свој, разбираш, го живеат туѓиот живот. Гледаат што се дешава, у цел свет они мислат. И има една изрека, вика... Да. Реалниот живот е кога телефонот ти е напунење, ме разбираш. И кога компјутерот не работи. Тоа ти е реалниот живот. Другото ти е све... Так, другото е се друго, а не е живот. Па, не е живот, па, како? Ти седиш и гледаш некој што правил, како правил, ти, а ти тоа не го живееш. Не го правиш. Не го правиш. А затоа вие сте тука сега и да, го правите да. Она што... А, што сум го испуштил... Што рано да. Сте, односно, сега дури сте го... Да, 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 а, на 50 години, дека, на 50 дека години, да, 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 така. Во, што се вели на првата третина од животот? Па така, така. Бидејќи три третини, по 50, да, 150. Да, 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 да. А велат, а, има и поговорка... Дека секој ден поминат на риболов, не се смета Господ него, него рачуна во бројот на денови во живот. Так, вие так, подаре. Так, так. Па ја ви кажам, ја се препорадив малце со ова. Знаеш, не, обврските полесно ги, так. Ги обавувам и така. А иначе пред тоа дома, ова, она, стално имало проблеми, стално имало... Ово е оној вистински да, да, баланс одмор, или одмор и рекреација, на, да, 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 она што значи урбан стрес, урбано так, живење. Так, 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 а сега моментно и урбан фишинг. Оф, оф. Баланс на урбаното да. Живење. А иначе од урбан живот, да ти кажам, јас овде сум у центар со сите закони, може со сите закони се бавтариме. Од
ако ќе почеш од паркирање, па од тротоари, па од... И сега и од воздух дишење. Од воздух дишење, па да, да, да. Так, благодарам и бистро до наредното видување, кога повторно ќе правим интервју и за вашето поголемо искуство. Така, так, фала многу. Поздрав до младиот риболовец. Младиот стар. Так. Ей, ја носат тука мрежата. Ау. Добро. Епајде. Добро, ајде. Добро. Мислам дека 5 кила и 400. 0,540. Не, не, 0. Една 0 додадовме. 0,540. Крсце Јовчевски. Ај крле. Е, тука ќе го носи кој исто. Дај ми. Минус 220. Добро си, Маре, и вака такав некој рипче си. Па стаги, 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 овде, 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 овде. Чекај. Минус 220. Добар си, па има рипче. Битно учествувајте. Види да имате очи овие. Опа. Имате се. Ајде. Може? Ајде, рипче. Па тука си бил, бе. 0,405. Ајде, одлично. 0,405. Ајде. То шо проја? Зоран, вие сте судија со еден прекрасен знак на вашата мајичка, значи буквално, а знаеме дека сте исто и дел од риболовниот клуб, односно Здружението на спортски риболовци и риболовен клуб Вардар од Скопје. Што би кажале според вашето искуство сега, вака во првите моменти, додека го гледаме на овој прекрасен ден, овој прекрасен настан. Прекрасен ден, прекрасен настан, прекрасни риболовци. Како што ја знам, ова е прв пат и рекреативните риболовци да се приклучат со правила за спортски риболов. Практично ги учите? Па, они знаат некои работи што чуле, ама не прочитали. И практично ги учиме, да. Да. Му кажуваме што сме, како не сме, затоа што многу пати. Е, јас сум спортски риболовец, во стари. Не е спортски, туку е рекреативен. Туку е рекреативен, така. Так. До сега, до овој момент, одлични се. Си ловат риба, се придржаваат на правилата кои им ги укажавме. Имаме заедничка комуникација која е во најдобар ред. Значи, можело да не биде. Так. Може да не биде, само ако се сака. Така, и желбата ве поврзува заеднички да се реализира прекрасен настан желбите... во центарот на Скопје. Да, Urban Fishing, одлична манифестација веќе втора година. Се надевам уште многу-многу години. Петре Прличко. Вардар е инволвиран длабоко во сето тоа и буквално вардарци го носат на своите плеки, но во соработка со сите риболовци. Па добро, вардарци волдено се со уште неколку друштва и темелите во нашава држава на спортскиот риболов. Така, така да, толку и ние кога зборувавме со Цуцу, Цуцуловски познатиот Цуцу. Да, да. Цуцу. И млада легенда. Вие сметате на него, да, да. И заеднички така, сето така. Тоа се одработува. Така е. Секоја чест на вашиот ангажман во полето на риболовот. Честопати веќе се гледаме. Да. Многу праведен судија сте, бидејќи дечињата многу ве сакаат. Да, ама и многу лош, затоа сум праведен. Да, но зато, дечињата да. Затоа искрени се, да. Затоа ви реков, дечињата многу ве сакаат. Утре ќе ги видиме, утре ги чекаме нив. Наредната сабота и недела исто има, уште два дена. Така да, само Господ напред. Убаво време да ни убаво подари. Убаво време. Све ќе биде во најдобарет. Така. Благодарам, Зоран, и бистро до наредното видео. Бистро. Ти ќе ме запреши. Аки си за господа.
Мајсторот како се вика? Нехат. Нехат Берамиле. Нехат, гледаме, плативте покрупни парчиња, си ја придржувате, трската, уживате на столче. Затоа сме дојдени. Така. Прв пат ли тука риболовите или друг пат на езерцево? Не, почесто. Почесто пред салат забрана на езерцево. Аха, значи се доаѓали и друг пат. Да. Како го оценувате на превара дружењево? Многу го. Многу го. Прв пат се насправувам. Прв пат? Да, прв пат на рекреативен насправ. Уопште на насправ. Многу го. Така, како рекреативе, значи до прва ќе бидете млад спортист. Спортист, така. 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 Кои риби најчесто ги ловите тука? Тука се претежно караш, црвена перка, има и... Белвица? Белвица нема. Белвица да ја нема тука. Редка е. Редка е. Крап имаше. Сега колку остана од крапот, не знам, ама имаше. И по риба на лани беше. Убо се правевме ке фати пушти, ама... И тоа што добик имало? Имало тоа слобик. Неколку парчиња? Вика дека имало тоа слобик, немам уловен тоа слобик. Се уште не имам уловен. А кај најмногу одите на риболо? На Вардар и према и на Дебарско. И на Дебарско. И на Дебарско, да. Благодарам за кусото интервју. Благодарам вас, и бистро. Бистро. Дигај го брат, поврач. Ајде, опа. Мојко. Потворе бате. Овие не се од... Ке ги земе? Не, ова не се мери. Ајде, не че? Не се мери. Ке напреди? Шо што? 1110! Кремки за мене. 1110. Еве Белвица? Како нема? Има Белвица? Не, да. Да, не демантираше колегава дека ја има. Ај, аки фати една Белвица голема, крупна. Таа е Мавровска. Ви молам, представете се. Александар Джепанов. Александар? Да. Вие риболовите на црвени црвчиња, може? Да. Това е тајната, а? Да. Фативте повеќе парчиња. Да. И сте риболове друг пат на езерца? Да. А, значи, искусен? 20 години. Порастот на овој езерца. Пораснавте на овој да. Езерца. Што би рекле за денешниот настан? Организација е добро. Сериозни луѓе, сериозни риболовци. Нема никакви замерки за организацијата. А вие на надпрева сте учествувале друг пат? Да, исто ваков на пливка. Так. Како рекреативен риболовец, иначе не сум во некоја. Но по полека и во спортски риболовец. Па по се изгледа друга ротаки ке ме натера да... Ке ме натера да видеш. Да. Благодарам и бистро. Благодарам и на вас. Добар се бе. 1050! 1050! Нухар! Фрли! Хајде, Нухар! Нехар! А, мислевме за перка, ама не бил не за перка. За перка. Конецот можел да ви го скине. Може. Еве за лекавица се фати, така му е иглицата крива изле. Да. Да видиме сега. О,
Опа, мајсторов, само караш и ваде? Тоа дава најчесто сега за сега. Така, да. Крапче уште нема. Како се викате? Рамадан Ливан. Рамадан, често доаѓате на езерцева да риболовите? Од друг беше дозволено, да. Значи имате искуство си сега? Да, да, да. Си правевме терапија чисто така. Терапија? Терапија, да. Додека вардарот менјаваше голема вода, па мутна, па едно друго. И овде си се надополнувавме. Така. Така. Колко... Ама сега веќе не е. Колку време сте риболовец? Па не сум јас кузнај колку. Едно 7-8 години, така. Откако имам направена операција, имам потреба од така чиста мира. Така... Од рекреација? Рекреација, да. Го навејате балансот во дружба со природата преку риболовот? Да, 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 преку. А, благодарам. И малам, бистро. Малам бистро. Дуле, читај, читај тројка. Број 3, на, број 3, дуле. Рамадан. Ова е, ова е вторија. Прв или вторија? Тука, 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 тука. Тука, тука, прва. Да, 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 да нема некој камен, некој. Нека карпа. Ово си гопна внутра, не забава. Да, да, божде. Се божде. Пази, уште една има. Каде? Припче, уште една има. Знам, браја го падна. Ајде, баце. Празно ли е? Добро е. Ајде, смири се. 1775. Добре. Чекај мал. Ако, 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 ајде. Ајде, снима човека се, не. За испомоќ, ама немаше потреба. Браво, што риба држи езерцево? Вие доаѓате на? Има, краб има, караш, има малко костреч, клен, бојник и попадика, а за плашки да не зборам. Но тоа го има веројатно само за риболовците што знаат да ги улова. Да, се разбира. Иначе за другите нема ништо. Да, да. Гола вода. Така. Инаку ве молам, представете се, вие сте Васил? Ѓурчинов. Ѓурчинов. Да. Каде најчесто одите на риба? Најчесто последно време на Пчиња, со другарите овие позади мене. Ајте, позади. Навијачи сме ми. Имате навивачи и подржувачи. Да. Вчера бевме малку на Пчиња, многу се криволови, значи масовно. И покрај напорите на концесионерите. И на чуварската служба, ама сега се објам... Мобилниве телефони? Да, со мобилните телефони им јавуват веднаш. И бега. Се јавува и ага. Тие се мобилни. Ако не имаме поен телефон, он има по два. Така. На криволовците тешко да им се стапне на опашката. Казните се, не ги знам казните колку изнесуваат, меѓутоа изгледа се символични, затоа што сепак се осмелуваат и понатаму да. Не се баш символични, но некако ги избегнуваат се повеќе, повеќе и неку не се символични. А конкретно, бе молам за овој надпревар, што би кажале вака од ваша го? Па добро организирање, одлично. Мислам дека е добро организиран. Имаше повеќе овој пријавени учесници, меѓутоа со оглед на големината на езерото не можеше да им се удоволи на сите. И сепак е убаво и времето не послужи денеска. Така добива на масовно значи овој настан. А езерото сепак изобилува со риба. Меѓутоа кога има повеќе учесници, фрлаат сите крма, фрлаат и рибата е збунета. И затоа и многу нема голем успех. Кога иде човек индивидуално, има ловат, но не, ловат само не толку така како кога е мирно, да. Нели? Рибата е раштркана сега. Така. Так.
Така, благодарам многу за кусото интервју и се гледаме повторно на риболовните патеки на убавата страна на животот. Бистро. На Невски, долги години се дружиме покрај патеките за риболов, а тие се може би и главни патеки за животот на некого. Што би кажале за денешниот надпревар? Денешниот надпревар, кој што гледаме, мисля, прекрасен, сите ќе имат улов. Како времето? Како времето, што е прекрасно. Прекрасни такмичари, иако се тазе овај рекли. Тазе такмичари, рекреативци, так, но во спортот се сега на, некој прв пат, некој втор пат, така, но добро е тоа што има добро што се има пријавено луѓе да учествуваат на овој надпревар. Дури и премногу се пријавено. И премногу, но сепак е, се трудиме да направиме, капацитетот е тој. Но затоа ќе се потрудиме да направиме повеќе натревари да може и други такмичари да учествуваат во вакви и други категории. И други категории, така да утре имаме рибарче, млад најмалите такмичари, ќе има цела Македонија екипи. 15. Да, до 15 официјално. Од цела Македонија ќе има натреварувачи, така да наредната сабота на 26-ти ќе биде нашиот куп Петре Прдичко. Така. Заедно со Urban Fishing, доека во неделата ќе има двомеч со мечови професионалци од Македонија. Да поясниме, мечот е долга трска, не е меч. Не, на штекови. Не е оној меч со што се сече. Не, штек, повеќе на штекови ќе бидат, така да ќе биде многу интересно. И утре, и другата сабота, и недела. Ќе дојдат врвно да. Прерувачи. Еве го тука другарчето. Ова е исто. Ова е бојник. Тоа што го снимивме предходно беше бојник. Бојник, да. Така? Предходно беше бојник. И овој бојник има овде. Има многу бојник. Кога го чистевме зебрато, така. 2-3 години 80% од рибата беше бојник. Еве го сега се појавува. Благодарам на поддршка, колеги. Поголем. Добара, одличен. Супер. Так. Так, и подигни малце мрежата да го видиме првиот колка беше. Можеш? Да, те све може. Све може, а? Само малко. Морето? Мерак за очи. Так, мераклиски. Аки професионално извадено, а во полуаматерска лига. Но тоа е тоа. Работа е лечи душата. Вие сте показател како треба рекреативците да се однесуваат во спортскиот дел, професионално, за да не изгубат голема крупна риба. Благодарам.
Може? Може, да. Ще ги тук. Хайде, лепоти. Машки, женски, машки. Хайде, лепото. Чека да вземам легено. Хайде, лепото. Легено, колкото. Браво за победите. Хайде, пушти ги сите от едно. Олеш. Хайде, браво. Сите си живи. Сите живи, браво. Браво, Аки. Благодарам. Беше успешно, дури и благодарам за мотивација, за подршка. Оле и друг пат. Да, бистро. Бистро, бистро. Кој си, знае си, Батя? Аки, ја опреманам дека ја, само ако.